23. mart 2013. godina, dobra večer počitovani gledači. Termin za sobotnoto izdanje na vestite na KTV televizija. Ден пред локалните избори, шестите поред локални избори во Република Македонија, ќе се одржат утре. Гласачките места ќе бидат отворени од 7 часот наутро до 19 часот навечер. Започнуваме со информација за тоа колку кандидати за градоначалници во земјава ќе ја трчаат градоначалничката трка и се надеваат на довербата на граѓаните. 350 кандидати за градоначалници се дел од изборната трка за 81 градоначалничко место во Република Македонија. Граѓаните на Македонија утре ќе избираат градоначалници и представници на општинските совети. На полнок финишираше изборната кампања. Општинските изборни комисии ги прават последните подготовки за успешно спроведување на шестите поред локални избори во земјава. Утре во Кавадарци ќе се гласа на 54 избирачки места. Право на глас имаат 32.006 избирачи. Според информациите од председателката на Општинската изборна комисија Кавадарци Марија Јованова, денеска гласаат 175 болни и изнемоштени лица од вкупно пријавените 186. Поради некомплетна документација, 11 лица биле одбиени да ја остварат својата должност. Гласањето се спроведуваше во периодот од 10 до 16 часот. Како што рече Јованова, засега не се регистрираат никакви проблеми. Во Кавадарци во трката за градоначалник се вклучени 5 кандидати за градоначалници и 13 советнички листи. Четворица кандидати за градоначалник и 7 советнички листи е понудата до жителите на Неготино. Овде право на глас имаат 15.942 граѓани на 25 избирачки места. Во општина Росуман ќе се гласа на 10 избирачки места, а право на глас имаат 3321 лице. Во текот на денешниот ден гласале 77 болни и изнемоштени лица, од вкупно пријавените 78. Едно лице од пријавените не можело да гласа бидејќи го немало во избирачкиот список, ни рече председателот на општинската изборна комисија Росуман Лазар Симоновиќ. Тројца кандидати за градоначалници се надпреваруваат за гласовите на росуманци. 3127 избирачи запишани во избирачкиот список имаат можност да го дадат својот глас на 10 избирачки места во Општина Градско. Председателот на Општинската изборна комисија Градско, Ацо Атанасов, рече дека денес избирачкото право го оствариле 105 жители на Општината. Четворица кандидати за градоначалник ја очекуваат довербата од своите сограѓани. Во Демиркапија право на глас имаат 3403 избирачи кои ќе можат да гласаат на 11 избирачки места. Во трката за локалните избори се вклучени четворица кандидати за градоначалник и 3 советнички листи. Денеска ден пред изборите своето право на глас во Република Македонија го можеа да го остварат 1446 лица во казнено поправните домови. Од полнок на сила е изборниот молк. Утре ќе гласаат македонските граѓани на шестите локални избори. Во Македонија утре се одржуваат локалните избори. Во 7 часот наутро треба да бидат отворени 2976 избирачки места, на кои ќе гласаат 1.749.038 граѓани запишани во единствениот избирачки список. Македонските граѓани ќе треба да изберат 80 градоначалници и уште еден за град Скопје. Гласањето ќе се одвива на 2976 места, а ќе го надгледуваат рекорден број од 8.379 домашни и 410 странски наблюдувачи. Државната изборна комисија потврди 350 листи за градоначалници и 480 листи за советници со вкупно 8.528 кандидати. За да може да гласаат, граѓаните со себе треба да понесат важечка биометриска лична карта или важечки биометриски пасош. Што се однесува до иселениците, право на глас имаат само оние, што на 24. март ќе бидат во Македонија и ќе имаат важечки документи за идентификација. Доколку учесниците на локалните избори или кој било граѓанин бил сведок на изборни нерегуларности, ќе треба да пријави прво во Општинската изборна комисија, а потоа и во Државната изборна комисија. Најмногу запишани избирачи има Општина Куманово, 88.708, а најмалку во Општината Вевчани, 2055 гласачи. Првичните неофицијални резултати ќе треба да ги соопшти Државната изборна комисија утре на полнок. Министерството за внатрешни работи лични карти ќе издава и во текот на утрешниот ден. Народниот правобранител на отворена телефонска линија
ќе прима поплаки од избирачите за повредено избирачко право, а истата поплака може да биде упатена и до Хелсиншкиот комитет за човекови права. Граѓаните кои евентуално изгубиле или немаат биометриски личен документ необходен за гласање утре на локалните избори, од МВР информираат дека и во текот на денешниот ден се аплицираше за документи. Граѓаните кои денеска аплицирале или кои аплицирале предходните денови ќе можат личните документи да ги подигнуваат и в недела, бидејќи на 24-ти е предвидено да работат сите управни служби во периодот од 7 до 19 часот, но само за издавање на документи. Граѓаните гласачи на изборите утре, на кои ќе им биде повредено избирачкото право, можат да побараат помош од Народниот правобранител. Во периодот од 7 до 19 часот ќе биде отворена бесплатна телефонска линија 0805-4321. На овој број, граѓаните ќе можат да пријават каква било повреда на избирачкото право. Народниот правобранител правата на граѓаните ќе ги штити со превземање итни мерки за ефективно постапување од страна на надлежните органи во изборниот процес и другите институции кои се должни да им обезбедат заштита на нивните загарантирани права, се наведува во сообщението од Народниот правобранител на Република Македонија. Канцеларијата на Хелсиншкиот комитет за човекови права на Република Македонија во недела на денот на гласањето ќе работи во текот на целиот ден. Граѓаните овде ќе можат да пријават исто така повреда на избирачкото право. Ги охрабруваме сите граѓани кои сметаат дека нивното избирачко право е повредено да го пријават случајот во канцеларијата на комитетот. Доколку не се во можност да дојдат до нашите простории, случаите на повреда на избирачкото право да ги пријават до означените наблюдувачи на владината организација Цивил или пак наследниот телефонски број 02-3119073 се наведува во сообщението од Хелсиншкиот комитет за човекови права. Кражбите и ненаменската потрошувачка на водата за пиење веќе се минато, а исто така многу лесно ќе се откриваат и дефектите на водоводната мрежа. Се воведе како во сите европски комунални предпријатија и во Кавадаречкото, системот СКАДА. За тоа кои се придобивките од овој систем, говори раководителот на Организациона единица Водовод Маријан Прскакулев. СКАДА системот е еден систем кој се користи обично во индустријата и се користи за анализирање, отчитување на податоци и управување на системот. Пред нас се наоѓа систем кој што и го раководи водоводниот систем, со тоа што имаме предвидено околу 40 мерни точки на целиот систем, а ова година реализиравме 14 мерни точки. А вкупната цена на овој проект до сега изнесуваше негде околу 200.000 евра, со тоа што ни представува како една фаза, прва фаза на реализација. Во ова фаза на реализација, од овие 14 мерни точки офатени се обично главните точки кои што се влезни податоци за анализа на системот. Тоест, значи офатени се двата резервара кои што представуваат поидовни точки на цела количина на вода. Додека овие другите мерни станици представуваат мерење на протоците и притисоците во мрежата. Целта на скалата, фактички нови систем е изнаоѓањето на дефекти, со тоа што знаеме точно во тие мерни точки колку личина минува. Така да во ноќните часови, ако дојде до поголема потрошувачка, тоа значи или имаме дефекти, или негде има ненаменско трошење на вода. Значи една од главните причини кои што се одлучивме на еден ваков систем е изнаоѓање на ненаменското водено трошење. Ова значи дека ќе се стави крај на кражбата на вода и нерационално трошење, особено во летниот период, кога знаеме дека се полеваат дворни површини, бавчи, лозови насади и така натаму. Па би можело така да се каже сега дека крај ќе биде, тоа ќе биде, мислам дека е вечната борба измеѓу јавното предпријатие и тие, да кажеме, неправилности, него мислам дека на минимум ќе се стори кражбата на вода. Со тоа да секој престапник ми се откажал од таква постапка. Со вклучувањето на овој систем и намалувањето на ненаменската потрошувачка на вода, значи би се јавило по-континуирано водоснабдувањето во системот. Тоа значи по-континуирано водоснабдување, а и по-голема количина за потрошувачите. Со тоа да рестрикциите кои што ни се чести
нас во летниот период и кога што имаме поголем револт од граѓаните, во тој период значи би имале поголема количина со тоа да и позадоволни водокорисници. Тоа значи дека рестрикциите веќе ќе видат минато, ќе се донесуваат нови литри на вода и редовно и континуирано снабдување со вода во наредниот период. Па се надеваме дека така ќе биде и мислиме дека со реализацијата, значи на втора и на трета фаза од овој систем би го ставили тоа на минимум, тоест рестрикциите би ги тргнале и во ноќниот и во летниот период. Согласно програмата за комунални дејности, Општина Неготино изведува активности за дислокација на технолошката водоводна мрежа. Општина Неготино им застав во пресрет на граѓаните кои што имаат купено плацеве за изградба на објекти за домување, но немаат инсталирано водовод до нивните плацеве поради незапазени потребни критериуми за градба. Врз основа на годишната програма за работа на одделението за комунални дејности при локалната самоуправа од Неготино, општината ангажираше стручни лица да извршат интервенции на терен во делот на обезбедување непричини услови за градба на споменатиот водоводен објект. Тие треба да извршат дислокација на дел од мрежата со која граѓаните на Неготино но се снабдуваат со технолошка вода, која пак беше изградена со единствена цел да се надмине долгогодишниот проблем со недостигот од квалитетна вода за пиење. Станува збор за мрежа која не е спуштена на потребното ниво и не се запазени потребните критериуми, па со интервенцијата овој проблем ќе биде комплетно надминат и дека ќе се излезе во пресрет на барањата на граѓаните. Последните резултати од истражувањата на Младинскиот образовен форум покажуваат дека е слаба вклученоста на средношколците во процесот на одлучување. Последните резултати од истражувањето на Младинскиот образовен форум покажуваат дека во средношколското организирање во Македонија не постои унифициран систем и дека учениците се организирани преку разни облици и нивоа, но заедничко за сите училиште што средношколците не учествуваат во процесите на одлучување и не се застапени во органите на училиштата. При истражувањето на начините за избор на председатели на класови и генерации, забележано е дека училиштата представени преку класните раководители поставуваат строги и дискриминаторски услови, дозволувајќи им само на редовните, дисциплинираните, примерните и солидните ученици да ги застапуваат своите ученици, стои во извештајот. Имено исто така во истражувањето се вели дека се уште постојат училиште во кои изборот на председател на клас го врши класниот раководител, со што на учениците најдиректно им се оззема правото да одлучуваат кој ќе ги представува, сметаат од форумот. Кон крајот на минатата година членовите на Младинскиот образовен форум во Неготино спроведоа акција насловена како направи чекор со ги своите права, која имаше за цел промоција и актуализирање на човековите права, особено во делот на заштитата, со тоа што на градскиот плоштад на граѓаните им делеа флаери со ваква содржина. Надвор од редовните училишни активности, учениците од Обштинското основно училиште Тоде Хаджитефов активно се вклучени во работни задачи и проекти. На еден таков интензивно работат и во овој период. Надвор од редовните училишни активности, учениците од Обштинското основно училиште Тоде Хаджитефов активно се вклучени во работни задачи и проекти. На еден таков интензивно работат и овој период, кои се темите опфатени, дознаваме од психологот во училиштето, волонтерски ангажиран Љубица Кочова. Во нашето училиште, основното училиште Тоде Хаджитефов, од наредниот месец започнува реализација на програмата за зајакнување на семејствата. Оваа програма е под покровителство на Министерството за образование и нашето училиште е едно од петте училишта во Република Македонија каде што се реализира оваа програма. Програмата финансискиот дел е покриен од Канцеларијата за дрога и криминал на Обединетите нации и програмата предвидува работа со деца и со родители. Односно под една нова форма, значи како што до сега, например, во училиштата не била воведена. Че се работи по една работилница, значи во првиот дел ќе работат децата и родителите одделно, а во вториот дел ќе работат заедно. Во училиштето оваа програма ја имплементираме ние, вработените и волонтерите, односно наставник од Бегниште, Сандра Колева, наставник по физичко образование, Симеон Лазаровски и наставничка во продолжен престој, Магдалена Маркова. Она која што го нудиме како можност е 15 родители, 15 деца, децата треба да бидат на возраст од 10 до 14 години, да се пријават во наредната недела или две, за да можеме да ги вклучиме во програмата. Програмата максимално вклучува 30 лица, што значи дека бројот, не би рекла дека е ограничен, меѓутоа очекувам дека ќе се исполни и дека ќе има и поголем број на родители кои што се заинтересирани.
Јас само би сакала да споменам дека ние и минатата учебна година, 2011-2012, исто така реализиравме проект за работа со родители. Презадоволна сум од тоа каков беше интересот и каква беше соработката од страна на родителите и се надевам дека и овој пат ќе го повториме тој успех, односно ќе имаме заинтересирани родители, ќе има присуство, ќе има активност од страна на родителите, затоа што на некој начин тоа е предуслов за превенирање на сите можни социодевијантни појави, односно вклученост на родителите во образованието. За дел од реализираното говорат и учениците. Значи, ние имавме одржана една едукација која што зборуваше за другите и за превенција од нив и за негативните последици кои што ги имаме од користењето на другите и би сакала да зборувам нешто во врска со тоа. Значи, последиците се повеќократни, значи, по-подолго внесување на другата во организмот настануваат поголеми последици како врз мозокот, тие последици се трајни, тие оштетувања се трајни и тие остануваат за секогаш. Така, земањето на друга влијае и врз извршувањето на училишните обврски на детето. Исто така, кога тоа трае подолг период, влија како врз него, така и врз неговото семејство и може да остави големи последици врз неговиот социјален живот. Сите ученички од 8 одделение присуствувавме на едукација за психосоцијална подготвеност и последици од предвремени сексуални контакти. Разговаравме и заклучивме дека организмот на жената се развива до 21-та година и можните несакани последици, како предвремена бременост, промена во однесувањето на личноста и заразни болести можат сериозно да влијат врз здравјето и животот на жената. Ние учениците од 7-те одделенија присуствувавме на работилница за физичките и психичките промени кои настануваат кај младите за време на адолесцентниот период. Соработката и учеството беше еднакво и од машките и женските поединци. Секој пол ги презентираше промените на своето битие во периодот на пубертет. Накрај беа поставени прашања на кои беа дадени одговори. Работилницата беше ефикасна поради ново научените работи. Иако имаше некои непријатни моменти, сепак таа ги постигна саканите резултати. Во петокот беше одигран преварот помеѓу Македонија и Белгија. Белгијците пристигнаа на Филип II во полн состав и реализираа два гола. Селекторот Чеде Јаневски истакна дека и покрај поразот задоволен е од играта на македонската репрезентација. Нашите во првото полувреме имаа неколку шанси, но не успеаа да постигнат гол и да ја подигнат над преварувачката атмосфера. Белгијскиот селектор Марк Вилмоц истакна дека е изненаден од прикажаната игра на Македонија и рече дека воопшто нема да биде лесно во реванш на преварот во Белгија. Очекувањата за стадионот Филип II беа дека ќе биде исполнет до максимум, инаку стадионот располага со капацитет од 35.000 седишта. На преварот го следеа околу 20.000 навивачи. Во нашата квалификацијска група за пласман на светското првенство во 2014, вчера Хрватска на стадионот Максимир ја совлада Србија со 2:0. Првото полувреме од овој надправар и припадна на Хрватска. Маджункич реализираше во 23-та минута, а 14 минути подосна Ивица Олич го зголеми водството на 2:0. Србите во второто полувреме прикажаа за нијанса по-агресивна игра со цел да го намалат водството, но домакините не дозволија никаква надеж. Со оваа победа хрватите го превземаа првото место во групата и се во исчекување на надпреварот меѓу Белгија и Македонија. Србите останаа на своите минимални 4 бодови. Една од најквалитетните тенисерки на светот, белорусинката Викторија Заренка, никако не успева да ги надмине повредите. Белорусинката требаше да настапи на мастер турнирот во Мајами против американката Медисон Кис. На неколку часа пред отварањето на турнирот, Заренка извести дека се соочува со големи болки во скочниот глоб и дека е принудена да го пропушти турнирот. Заренка беше прва на листата на најдобрите тенисерки, но во последните два месеци, поради повреди и пат на формата, се наоѓа на третата позиција за Серена Вилијамс и Марија Шарапова. Серхио Агуеро од Манчестер Сити ќе изврши трансфер во кралскиот клуб Реал Мадрид. Според информациите на медиумите, за аргентинецот се нудат 45 милиони фунти. Оваа сезона Агуеро за Манчестер Сити на 22 надпревари постигна 9 голови. Времето утре сончево, сумерено облачност, температура до 17 степени.
На крајот вестите информација дека утре од 8 часот наутро телевизија КТВ започнува со отворена програма по повод локалните избори. Во неколку информативни појаси во текот на денот ќе информираме за текот на гласањето во општините од Тиквешкиот регион, а по 19 часот по затворањето на избирачките места ќе ги следиме резултатите кои што ќе доаѓаат од изборните штабови на кандидатите, меѓутоа и од општинските изборни комисии. Значи, бидете и утре со програмата на КТВ за да бидете навремено информирани за текот на гласањето. Имајте пријатна вечер со нашата програма.